Во периодот од 12 до 14 јануари 2013 година во Струмица на улица 1 мај непознат сторител со употреба на погоден предмет направил отвор од соседната куќа во која не живеел никој и влегол во таванот од златарата ДПТУ Голтекс, собственост на ЗК, при што извршил тешка кражба на начин што со подесен алат направил отвор на задната страна на металната каса од каде одзел златен накит. Од страна на СВР Струмица извршен е увид на местото на настанот, причинетата материјална штета дополнително ќе биде утврдена, се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот.